Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи, Здружение на граѓани УПОС и Синдикалната организација при Агенцијата за администрација бараат зголемување за 30% на платите на вработените во секторот за селекција на кандидати за вработување во Агенцијата за администрација, а во спротивно најавуваат прекин на работниот процес. Токму овие вработени ги спроведуваат постапките за вработување во јавниот сектор со години наназад пред распишување на сите досегашни избори, а и оваа година, за да се завршат огласите пред да се распишат локалните избори, вработените од секторот за селекција во Агенцијата за администрација работат под исклучително голем притисок кој произлегува од спроведувањето на постапките во многу кратки рокови, што директно влијае на нивното ментално и физичко здравје, како и попречување на нивното нормално функционирање надвор од работното време. Се вели во соопштението. Поразителен е фактот, стои во информацијата, дека скоро 80% од вработените во Агенцијата за администрација имаат пониска плата од просечната плата на државата, а за разлика од другите институции, во Агенцијата за администрација не се одобруваат средства за унапредување и нови вработувања. Доколку наитно не се преземат понатамошни чекори за решавање на долгогодишните проблеми со кои се соочуваат, од УПОС се заканија со прекин на работниот процес.